Свеж воздух и за десетина степени пониски температури во споредба со градските средини. Раззеленети падини, но и снег на врвовите. Ваква е Попова шапка периодов, но е празна. Нема доволно туристи за работење на сите хотели и исполнување на капацитетите. Оние кои што ги сретнавме се воодушевени од убавините на планината. Со оглед на тоа што повеќе од 15 години не сум бил тука и прв пат сум по 15 години, навистина сум вчудоневиден од тоа колку убава планината. Би ја препорачал на сите што го сакат овој планински туризам да дојдат и слободно да ја посетат. Јас се сеќам уште од мали нозе кога доаѓав, кога имаше тука многу снег, кога скијавме, кога се санкавме како мали деца, кога сме си играле, како едно прекрасно место и прекрасна планина. За жал во изминатата деценија и повеќе не сум бил, меѓутоа еве како прв пат по толку години како можност е преубаво. Мислам имали нешто поубаво од да пиете утринско кафе на свеж воздух, на сонце, да гледате во зеленило и да уживате во природата. Баш да се наполнат онака батериите од градскиот метел. Први пат сум на Попова шапка. Прв пат сум на Попова шапка. Фасцинирана сум од оваа убавина. Ваква борова шума во Србија не сум сретнала. Преубаво и народот е гостопримлив, баш онака како што очекував. Многу имам читано и слушано за планинава, за овие природни убавини, но сега за прв пат имав прилика тоа и да го доживеам. Затоа сум многу среќна. Многу е убаво тука да се одмориш. Го сакам свежиот и чист воздух. Попова шапка има убави врвови. Вчера се качив на врвот од планината и шетав онаму каде што завршуваат скијачките патеки. Воодушевен бев и ужива во погледот. Вложувањето во развој на летниот туризам ќе значи и наплив на туристи, но и финансиски средства. А планината нема да работи само во зимскиот период. Недопредната природа би требало да се искомбинира со разработување на спа туризмот. Подобрување на инфраструктурата на Попова шапка би ја направила актуелна и во лето. За сега зелените падини и чистиот воздух остануваат неискористени. Заживување на летниот туризам останува само идеја на хотелиерите.